Ке си дозволам вака да зборувам. Мислам дека повеќе соодветствува на амбиентот, а и мене ми е попријатно вака да сум непосредно со тие што на кои им се обраќам. Значи, денеска кога нашата делегација е на пат за Брисел, сигурно има многу поинтересни, многу по-примамливи теми за говорење во однос на она за што денеска сме се собрали, иако не е тематска, да кажеме, тема на која што ќе се обраќаме, сакам во контекст на политиката, во контекст на власта, во контекст на она за што сме сите дојдени тука, да позборуваме малку и за тоа како ја разбираме и подразбираме власта и политиката, бидејќи во овие години на владење на Груевски и коалицијата, сите поими и вредности го изгубија значењето и многу лошо се разбираат од самите граѓани кога ќе ги прашате за одредени политики во образование, политики во здравство, социјални политики, безбедносни политики, тие накратко одговараат, ама ние не сме партиски определени, мислејќи дека давањето на став или изразувањето на задоволство и незадоволство кон одредени владени политики е за земање на партиска позиција. И ако го вратиме назад Аристотел, кога кажал како се подразбира политиката и кој треба да ја води власта, тогаш доаѓаме до суштината на денешниве прашања на кои што, за жал, не наоѓаме одговор, особено кога ќе направите анкета во оној така наречен камп за одбрана на демократијата. Никој не знае зошто е дојден, никој не знае што брани, меѓутоа знаат да кажат што е власт, знаат да најдат оправдување за злоупотребите на власта и знаат да кажат дека политиката е партиска работа, а не граѓанска, како што во основа е. И сега јас сакам да направам вака блиц анкета, прво до овој постар господин, повозрасен, да го прашам што е за вас политиката? Политиката е дел од животот. Политиката е навлезена во сите пори, не знам. А власта? Како ја разбирате власта? Власта во моментов е многу насилна. Благодарам. Ајде од помладите малку или од женскиот пол да видиме како ја разбираат власта и политиката, да ја разбиеме она класична монотонија на говорење, бидејќи целта не ни е примарно тоа, туку малку и едукативно да влијаеме на сите присутни тука во она што значи разбирање на политиката и на власта, токму заради фактот што ова ни е од клучно значење како граѓаните ќе разберат политиката и поимањето на власта од страна на Социјалдемократскиот сојуз со сите овие настојувања за излез од политичката криза. Власта според вас? Па ја прво би сакала за политиката. Политиката ја сваќам како организирање на група на луѓе за да изразат свој став. Значи не нужно дека е тоа доминантен став во општеството, но единствено преку политика ние можеме тоа да го декларираме како наш став. Различно е многу граѓанското поимање отколку ова што класично популарно ние го нарекуваме политика. Невладиниот сектор е лост во демократските општества, но во наши услови само преку политиката ја сметам дека може да таму е моќта. Таму се лостовите на одлучување. Четирите власти ги знаеме, така да граѓанскиот сектор многу го почитувам, но моќта и влијанието е меѓу политичкото действување. А власта, тоа злоупотребата на власт што ја имаме во последните 9 години, тоа е веќе нешто што не уназадува и што не става на маргините на Европа. И тоа сакам да се промени. Јас си зададов задача изминативе 2-3 месеци се возам на релација со автобус, центар Идризово, Идризово центар. Се возам во градски автобус 52 и сите кои што одат Катлановска бања, Петровец и кон
кон аеродромот Петровец и Јурумњари. Се возам стрикно вторник и петок, заради можноста и со постарите, и со помладите, да поразговарам за тоа како ја подразбираат власта, без при тоа да бидам субјективна во оценувањето или изразувањето на симпатии кон нивната политичка или партиска опција кон која што се приклонуваат. И во сите мои искуства во разговори кои што ги имам со луѓето кои што се возеа во градскиот автобус, особено ми остави впечаток разговорот со еден повозрасен брачен пар, кој што, искористувајќи го бесплатниот превоз, се возеше во Катлановска бања со цел да засади нешто во бавчата пред викендичка. Бев препознаена како политичко лице во автобусот и почнавме да зборуваме за политика. При тоа, на крајот на разговорот следуваа лекции за добра политика. Лекциите за добра политика се состоја во неколку фрази кои што во најголем дел се генерални фрази со кои што оперираат, условно кажано, симпатизерите или поддржувачите на владеачката ВМРО-ДПМН. Си земав за слобода да ги окарактеризирам како такви, бидејќи во многу нешто даваа одговор токму на оние фрази со кои што ние секојдневно се соочуваме и не наоѓаме одговори на прашањата за тоа како се подразбира власта и како се подразбира политиката. Беше укажано дека сум млада за политика, дека овие кои што биле на власт биле многу силни, многу моќни, дека тие ги имале сите институции во државата, дека имале доверба од народот, дека никој ништо не им можел до избори. Дури и да имало избори, тие повторно, дури народот да не излегол на избори, тие ќе победеле. Тоа се неколкуте фрази со кои што секојдневно се соочуваме. Воздржана нели од коментар, прашав, добро, еве се е во ред, а со крадењето и со криминалот што правиме? Еве во ред. Добро велат, власт се, им се може. Може да прават што сакат. Добро, меѓутоа власта не подразбира криминал, не подразбира злоупотреба на власта, не подразбира злоупотреба на моќта и не подразбира крадење на народни пари. Одговорот беше: крадат, ама градат. Ова сте го слушнале сигурно милион пати. Меѓутоа оправдувањето дека станува збор за власт која што може да си дозволи и да краде и да злоупотребува, за мене е фрапантно сознание за грото од луѓе кои што не разбираат или не сакаат да разберат дека власта не подразбира право да се краде и право да се злоупотребува, туку власта подразбира обврска, одговорност на сите оние кои што ја добиле довербата од народот да бидат еднакви кон сите граѓани, независно дали доаѓаат од партиски нивниот корпус или пак од страна на останатите. Подразбирањето на власта како можност да ви биде прикриен криминалот или кривичната пријава да ви седи во фиока, во јавно обвинителство, дека доколку некого претепате, доколку некого украдете, доколку на некого му се заканите, нема да одговарате за тоа, тоа е лошото поимање на власта, она што го гледаме 9 години наназад. Она кон кое што треба да се бориме. Она за што ние се обидуваме да им укажеме на граѓаните, дека власта не подразбира право на и можност за злоупотреби, малтретирање на едни и привилегирање на други, важење на закон за едни и привилегија во кршење на закон на други, дека власта на вистина треба да биде она која што треба да биде еднаква кон сите, но пред себе најстрога за себе. Кога ги
прашуваме граѓаните како ја подразбираат политиката, доаѓаме до клучниот одговор на прашањето колку категории на граѓани има во Република Македонија. Имаме поддржувачи на опозиција, поддржувачи на власта и останати две категории кои што го даваат одговорот на прашањето за разбирањето на политиката. Оние кои што велат сите се исти, тие негуваат антипатија кон сите политички партии, што не значи дека се аполитични, тие се немаат симпатии кон партиите, но сигурно имаат свој став кон политиките, што е различно од партиите. И оние кои што велат ние не сме определени за никого, што подразбира дека имаат став за политиките и имаат свест да оценат кои политики се штетни, кои политики се корисни. Токму овие две категории на граѓани се клучните носители на промените во секое општество. Колку повеќе ќе разберат и ќе сватат дека тие се креатори на политиките, дека тие ја имаат моќта да влијат на креирањето на политиките, дека тие ја имаат моќта да ја контролираат власта, да не си го дозволува луксузот да ја злоупотребува власт, толку ние ќе бидеме силно општество. Кога ја почна невладините организации кампањата да ја вратиме политиката на граѓаните, сите го квалификуваа движењето или кампањата или самиот настан, еве невладините организации се ставија во функција на опозицијата со тоа што сега ќе им ја креират политиката. Но за жал, нивна, тоа го зборуваат луѓе кои што не знаат ни п од политика и не знаат што на вистина значи власта. За да го објаснам ова и да ја направам паралелата помеѓу политиките на Зоран Заев и политиките на Никола Груевски, оние кои што ќе се судрат утре во Брисел, сакам да го вратам малку и филозофскиот, теорискиот пристап на прашањето на политиката и власта. Бардот на социолошката мисла Макс Вебер и потоа Хана Аренд во поствоена нацистичка Германија зборуваат дека политиката се прави во главата на човекот, за да Аренд додаде дека политиката се прави во главата на човекот, меѓутоа произлегува и од душата на човекот. И во зависност од тоа дали политиката ја крои човек со душа или бездушен човек, можеме да знаеме дали тие политики се хумани, миролюбиви, кон сите, без разлика по ниедна основа, или пак тие политики се насочени само кон еден интерес. На своето придавање 1919 година на Универзитетот во Мичиген, Вебер го држи легендарното предавање за политиката и владата и власта. Она што е актуелно и денеска. Затоа што тој зборуваше и за аномичното општество, што датира од античка Грција, нели, антиката која што е примат во владењето на оваа власт, во која што аномијата во превод значи беззаконие. И јас само ќе го подигнам ова дело, кое што на мене ми е многу драго, бидејќи потекнува од мој професор кој што исто така бард на македонската социолошка мисла, професорот Јован Корубин, ја напиша 2000-та година, зборува за аномичното општество, македонско аномично општество. И да не чуди што ние како држава доаѓаме до вредносни системи во кои што политиката се подразбира како брачниот пар на релација Катлановска бања и да не чуди колку е тешко да го пробиеме тој јаз и да кажеме дека граѓаните имаат право да си ја вратат политиката во своите раце, да си ја земат и да ја практикуваат со целокупната моќ што ја имаат и да ја креираат и да ја контролираат. Макс Вебер вика, за да се занимава чесен политичар со политика и да имаме чесни политики,
мора да постојат во него 3 компоненти. А тоа е страста или посветеноста на идејата. Идејата, но не разбрана како гола желба за власт, туку благородна мисла и цел на тој кој што стреми да владее, односно политиката како умешност на владеењето. Да знае да владее во интерес за сите. Да знае да владее и да управува со целокупната хуманост во својот пристап без да прави разлика дали правото ќе се однесува само за партиски неговиот или за партиски различниот од него. Понатаму втората компонента е да има одговорност. Нема демократија без одговорност. Демократија без одговорност не е демократија. Таа е диктатура. Се она што ние го гледаме 9 години наназад, каде што имаме одбивање на прифаќање одговорност за клучни прашања кои што се казнено правно уредени во државата. Не зборуваме за политичко абстрактно ниво. Зборува дека ние немаме одговорна власт, односно имаме политичар кој што не размислува со својата глава или со душа, туку со преку својот интерес и страст за владење. Затоа што примарната идеја на власта во моментот е да владее, а не да обезбеди развој и демократија во државата. И третата компонента е да има допир со реалноста. Провладините медиуми велат дека опозицијата само критикувала, дека не пофалила ништо, дека се она што го говорела, дека оди во контекст на критика на власта. Меѓутоа, денеска секој, ако земе реално да ги проценува своите можности во рамките на семејството, почнувајќи од основните, дали може да му обезбеди на своето дете секоја година обувки, патики и чизми, дали може да го поднови, дали може да го испрати на школски камп, дали може да отиде секоја година на одмор, дали може во текот на годината да обнови дел од мебелот во домот, тогаш ќе видите дека секој кој што разумно и рационално ќе размисли, нема да одговори позитивно на прашањето дали сите овие политики немаме за леп, а купуваме чоколадо, се реални политики и го отсликуваат допирот со реалноста на владетелот. Преокупацијата со архитектурата, за која што говореа и во претходните денови моите колеги. Сите оние разговори и критики кои што ги водиме по сите полиња и по сите основи, почнувајќи од социјалата, од културата, од здравството, не се политики и мерки темелени на разум и рационалност. Имаме фингирана статистика. Денеска прочитавме уште еден податок од Заводот за статистика кој што ни израдува дека 27,3% е стапката на невработеност, дека сите се вработени веќе. И велам, ако уште малку почнуваат да се продолжат да се иселуваат младите, односно клучното работоспособно население, и не се пријавува во завод или е избришано од евиденција во Агенцијата за вработување, тогаш мислам дека ќе ја преминеме Финска во стапката на невработеност, меѓутоа секој ќе се бори за голата екзистенција. И Вебер на крајот вели: политичарот кој што претендира со идеја за добро за сите, со клуч за својата одговорност, за сето оно што планира да го стори и има допир со реалноста, треба да ја направи онаа дистанца за да може да ги согледа работите. Доколку тоа не го направи и себе си се става во центарот на случувањата, како единствена личност од која што зависи се во државата. А видовме дека од Груевски зависи се. И дали зградата пред Бристол ќе биде пред зградата, и дали плацот ќе биде на 25 парцели или на 3, дали промоторите на двокатните автобуси ќе појдат од Ѓорче и ќе се возат 6 сати низ Скопје. Значи, тоа е режисер
архитект, обвинител, судија, полицаец, буквално се. Ако тој е центар, според Вебер, на вниманието, тогаш Вебер вели, јас не би зела да го цитирам, да го отворам ова, меѓутоа е дословно цитирање. Сепак ќе го прочитам. Тогаш станува збор за стерилно возбуден политички дилетант. Тоа е дефиницијата за профилот на владетелите кои што ги имаме во зградата позади нас, кои што се центар на светот и не мислат за никој друг, освен за самите себе. Да се спасат себе си од одговорноста за идејата што ја немаат и да не им се суди за недоветноста која што ја презема како реален ризик за себе и за тие околу нив. Тоа се двете разлики помеѓу политиките на СДСМ и Зоран Заев во Брисел и ова е сликата за политиките на Никола Груевски и ова багра позади нас, која што треба да преговара во еднакви, условно кажано еднакви услови за идеја. Која идеја? Идејата за спас од одговорност или идеја за Република Македонија како нормална земја во која што никој нема да стравува дека ќе биде осуден, затворен, обвинет за нешто што не го сторил, но само затоа што не влегува во категоријата на партиски послушници и симпатизери за кои што политиката е категорија која што значи можат, им се може, власт се. Без разлика која и влада да седне во оваа зграда после Никола Груевски, голема е одговорноста за тоа како ќе ја подразберат власта и како ќе ја подразберат политиката во буквална смисла, филозофска смисла на зборот. Затоа што се друго, освен поимањето на политиката како правила на игра, важење на закон, устав, поредок и се она што го ја гарантира сигурноста и безбедноста на граѓаните, ќе биде гол дилетантизам за кој што Вебер пишувал томови и томови. Јас сакам уште една компонента на крај да истакнам. Многу очекувања се подигнати на многу високо ниво за Социјалдемократскиот сојуз после овој процес. Така? Многу високи се очекувањата. И со право. Ние за прв пат во Република Македонија имаме шанса на вистина да станеме независна земја. Независна држава од било какви сфери на влијание. И таа шанса никогаш не треба да ја испуштиме во раце, затоа што сега ја имаме и ја држиме во нашите раце. Јас ќе ги качам очекувањата од СДСМ скалило повисоко. Со тоа што ќе кажам, дека мојата генерација, вашата генерација, особено генерацијата на млади луѓе кои што седат тука и ја даваат поддршката за ова идеја, не треба да го носат бремето на 25 години транзиција од политичари кои што за 25 години не направија ништо и за државата и за граѓаните. Социјалдемократскиот сојуз, доколку сака, а ќе биде власт, ќе има примарна задача да направи примарна декриминализација на институциите, да го искорени криминалниот вредносен систем кој што како труло јаболко е во гајбите на сите институции, да изнајде матични клетки. Матична клетка, секој поединец кој што ќе се одважи во институцијата, да ја направи првичната промена, е матична клетка во институцијата.
На нас ни требаат матични клетки во сите институции, затоа што канцерот е метастазиран многу длабоко. Ако Социјалдемократскиот сојуз не раскрсти со криминалните структури, независно од нивната етничка, класна или партиска обоеност, нема да ја добие довербата на граѓаните. Никогаш. Тоа е примарната задача на Социјалдемократскиот сојуз. Само така ќе ги вратиме, ќе ја вратиме довербата во институциите. Ќе направиме да се разликуваме од овие. Да нема гол реваншизам, туку навистина секој кој што е работел по закон да биде поштеден од сите процедури кои што сега ги живеат и ги доживуваат луѓе во институциите. И на крајот, пошто нели зборуваме за мотото "Збогум Никола", јас многу одамна зборувам и ја цитирам прочуената синтагма на Джовани Фалконе, која што е така интересна, многу цитирана во италијанската литература и е пракса за секое реформирано обвинителство кое што сериозно одлучило да се справи со организираниот криминал. Тој, кога се справуваше со Палермо мафијата во Италија, кажа дека мафијата не е непобедлива. Јас ја повторам таа негова синтагма, ќе кажам дека мафијата и во Македонија нема да е непобедлива и ќе завршам со "Збогум Никола" или "Ариведерчи Никола".